o Božji blagoslov Gospod me donese ovde i vo samoto slegovanje prašao nekoliko луѓе, мажи и жени, што значение има денешниот празник и кој е светец или светицата. Па скоро никој не знаеше, само Теодора. Само Теодора знаеше дека светицата е Богородица и значи во времето Богородица направила чуда во Турција кај што се збирале македонците таму и за ручек имале приготвено тава со риби испечени. И дошло до збор дека султано се уплашило многу луѓе што се размножиле и дека ќе нешто ќе биде многу минус за државата за Турција и султанот дојде и виде кешо руча на кој јавани и рече вака: ако овие риби ве рипна и ќе ве оставам да прославувате. По Божи благослов рибите испечени рипнаа 10 риби беа, 9 ка воно потучи се легоа, едната беше рибната настрана и така султанот и остави луѓето да прославува со Божји благослов од пресвета чиста Богородица и да испеме. Богородице, Дјево, радуј ся, благодатная Марија, Господ с тобою, благословена ти чрева и благословен плод чрева твоему, и ако спаса родила, еси душ наши. Порано се прославувало и со жива музика, и мама пријателка која ми сведочеше дека твојата љубов на Ороја видела, и така што се срекни заедно и ден денешен. Иначе ова светилиште како Прилепски Јерусалим секогаш ме привлекувало и мене и речи си секој што може да дојде е посетител од најмало до најголемо инвалиди се за да се успокои душата одека горе на Свети Архангел Михаил. Иначе варошчани си го честуваат овој ден. Ние во близина живееме, на вистина големо срце имат варошани, прилепчани од поранешниот дел на Прилеп. И покрај ваквите услови ние подеднакво го славиме и го сакаме овај ден и ќе победиме само ако сме духовно смирени. Имаме активности кои што ги одложихме, речи си година и пол, културно-уметнички друштва каде што партиципирам, па во црковен хор. Меѓутоа тоа да го оставиме наученото е научено, спремното е спремно во секое време, да му дајме признак на ова што се случува, на луѓе што ни погина. Веројатно дека не е лага, меѓутоа Господ е со нас. Секоја недела, секој празник сидевме, си пиевме кафе на терасите горе, сонце и во зима и во есен, преубо беше отворен, беше манастирот, да сите и ние си довајдавме. Колку често преко годината идите во манастирот? Па, сега многу ретко. Така. Како ќе му е ден, инаку. Теодора, ти благодарам за сите овие вклучувања. Ти благодарам што прекрасно ни го пренесе овој празник во овие 2 часа и 2 часа дружба со нас. Јас ти благодарам што успеа да ни го доловиш секој момент, да ни раскажеш прекрасни приказни од Варошани, да бидеме директно на лице место на настанот што на вистина денеска го одбележува денот, голем петок, посета на манастирот Свети Архангел Михаел и за овие прекрасни снимки уште наш искрено ти благодарам за твоето репортерско јавување. Со вакви репортерски јавувања Радио Пела и понатаму ќе продолжува во идните своји изданија со единствена цел да го доближиме, да ги доближиме случувањата до граѓаните, до прилепчани и до сите оние кои што навистина не гледаат не само во Прилеп, туку и во сите градови на Македонија и се разбира за до сите оние кои што не следат од диаспората. Се надевам дека овие снимки ќе останат овековечени за еден период како се славеше голем петок во Варош, во манастирот Свети Архангел Михаел. Сето тоа благодарение на нашата Теодора.